Друштвата на членовите на пензиските фондови со кои управува им овозможува онлайн проверка на состојбата на сметката на својата интернет страница. За постојан увид на пензиските заштеди, транспарентност на системот, пензиските друштва до членовите и пензионираните членови на пензиските фондови со кои управуваат еднаш годишно доставуваат извештај за пензиска заштеда во зелен плик најдоцна до 31 март во тековната година, а истиот се однесува за претходната година. За едноставен и брз начин на информирање, членовите имаат можност извештаите за пензиска заштеда да ги добиваат и по електронски пат, имејл.